Јас имав вкупно и ќе го објавам мојот мојот буџет за трошење на буџетски средства, имав вкупно 1000 евра на Facebook. По некаква делба ми следуваше како левица, бидејќи јас сум нели кандидиран, независен кандидат кандидиран од левица, следуваше за градоначалник 3 билборда. И ми следуваше 11 минути време на македонски, на било кој од овие телевизии, 11 минути. Може да замислиш колку реклами. Значи, ако траат по минути, 11 реклами. Наспрема 5 до 6 сати за едниот и сигурно 7 до 8 сати за другиот. Наспрема 230 билборда, наспрема 180 билборда. Значи, тоа не е никакво партизан. Но, една работа не треба да заборавиме, дека веќе не можеме да го подцениме македонскиот граѓанин. Тоа е веќе минато. Значи, вие може да ставите милион билборди, може да имате милион реклами. Се е тоа џабе. Тука се согласувам. И јас се согласувам абсолютно. Замислете, Шилегов на два места се гледа сам со себе. Тотално е виртуална реалност во Македонија. Значи, ние во една дебата со господинот Шилегов, јас му викам, вие, господине Шилегов, изгледа живеете во друг град. Ние живееме во два различни града и два различни света. И тој ми вика, не, во исто место живееме, само ти не разбираш. Пред мене е програмата на господинот Шилегов од 2017 година. И фино лепо во точка 6 вика: јавни тоалети по дош на Вардар. Има некаде тоалет? Па затоа што тој фор кошта 10 евра, 12 евра не може да се направи од него некаков бенефит. Ако добро го разбрав од документиве, ко 300.000 евра само чини. Па не знам, ја не сум собирал, ниту ме интересира, тоа се официјални јавни документи достапни се на бирото за јавни набавки. Значи ги има, дел нема, бидејќи е направена една лукративна приказна, де факто преку службен вестник е објавен, место да има тендерска документација, и за тоа во моментот се води во ДСКД сериозен процес, и мислам дека ќе следи после изборите и кривична пријава. Еве сега, ова е ексклузивно за вашата телевизија, уште два дена ќе те трпам, па ќе видиш. Опа, тоа е веќе сериозна закана. Да. Ете, видиш, јас гледат колку плашено дел. Виде, зборуваме за една ароганција која не е својствена за градските луѓе во Скопје. А неговите пајташи мене ме дискредитираат со тоа што на мојот дрес кај си го носам светото име Македонија и со него имам истрчано 94 полумаратони, 4 цели маратони и 2 утратрки, стои Македонија, и они врз мојот дрес, значи, напишале: гласете за Петро Шилегов, број 12. Тој е фотомонтажа, што се појави на социјалните медии. Јас сум шокиран. Значи, тие што ме третирале гол кога сум, па ми го цртале овде Заев, а овде Апасиев, дури воопшто не ми смета. Него на светото име, на кое јас сум си го поклонил целиот свој живот, моите 60 години јас ги имам посветено на оваа држава, на тоа име, тие го стават Петро Шилегов. Вчера пред дебатата, ден пред два дена, Данела излезе и каже дека ќе прави сајм. Ја и кажав, чеки се, викам, ова ја го кажав уште 30, викам, али ако го направите, се едно е да... Не, јас ќе кажам дека тоа е заеднички проект, може би избрзав. И така да, коректноста која ја имаат другите кандидати е далеко од ароганцијата која ја поседува господин Шилегов.